Пари за сите приматели на социјална помош и друг вид на поддршка од Министерството за труд и социјална политика има доволно и за идната година, изјави министерката Јованка Тренчевска денес во Струмица. Буџетот на Владата на Република Северна Македонија има средства за 2023 година, доколку кризата, економската и енергетската криза продолжи понатаму, да креираме нови антикризни мерки, нов пакет на антикризни мерки, во кои што исто така ќе ги детектираме најранливата категорија граѓани, на оние на кои што им е потребна најмногу помош, за да бидат вклучени во новиот пакет на антикризни мерки. Во однос на неколкуте досега пријавени случаи на малолетно насилство, Тренчевска изјави дека превентива треба да е нивната пријава. Треба да ги охрабриме и децата и родителите да пријавуваат секакво насилство во училиштата од врсници. Министерството за труд и социјална политика, преку центрите за социјална работа, веднаш по пријавата реагира, така и во сите случаи досега што сме добиле преку центрите, центарот излегува на терен, разговара со стручната служба, разговара со децата, разговара со родителите и ги превзема сите мерки согласно закон.